Добар ден, другарчиња! Јас сум учителка Наташа и доаѓам од детската градинка „8 март“. Денеска, другарчиња, ќе ми помогнете да му се придружиме на велигденското зајаче во неговата авантура. Да го пронајде пријателот, кој ќе може да ја поправи машината за правење велигденски јајца. Слушајте внимателно, другарчиња. Денот беше прекрасен, сончев, се ближеше Велигден. Велигденското зајаче се разбуди и веднаш се фати за работа. Изработуваше прекрасни јајца за големиот ден, кога забележа дека нешто тргнало наопаку. „О, не!“ извика гласно зајачето. „Машината ми се расипа. Прави погрешни форми, па јајцата воопшто не се убави.“ Зајачето, другарчиња, побрза. Побрза да најде некој што ќе му помогне да ја поправи машината за правење велигденски јајца. „Добро утро, Вики!“ извика велигденското зајаче и ја поздрави верверичката, својата пријателка. „Те молам, верверичке Вики, да ми помогнеш. Машината за правење велигденски јајца ми се расипа. И сите јајца имаат чудни форми. Морам веднаш да ја поправам, за да стигнам до Велигден.“ „Извини, зајаче“, му одговори верверичката Вики. „Не можам да ти помогнам. Не знам да поправам машина за правење јајца.“ Така, другарчиња, зајачето ја продолжи својата потрага, барајќи помош. Набрзо, другарчиња, зајачето најде на својот пријател, лисецот Лиско. „Здраво, Лиско!“ извика зајачето. „Можеш ли да ми помогнеш? Ми се расипа велигденската машина и морам веднаш да ја поправам“, рече зајачето очајно. „Оф, леле“, одговори лисецот. „Колку чудно изгледаат! Да можев, ќе ти помогнев, зајаче, но не знам како.“ „Сепак, ти благодарам“, воздивна тажно зајачето. Другарчиња, зајачето продолжи низ шумата. „Ако не стигнам на време, овој голем празник нема да биде забавен“, си помисли зајачето. Кога во тој миг се слушна весело црцорење. „Здраво, зајаче!“ запеа сината птица. „Како си ми на овој прекрасен ден?“ „Многу сум тажно, многу“, извика зајачето. „Машината за правење велигденски јајца ми се расипа. И не знам како да ја поправам на време до Велигден.“ „Ха-ха, имам идеја!“ зацрцори сината птица. „Разговараше ли со волшебниот господин Крт? Сигурна сум дека ќе може да ти помогне.“ „Навистина, навистина?“ Еј, се израдува зајачето. „Ти благодарам, сина птицо. Веднаш заминувам.“ И така, другарчиња, повторно зајачето тргна кон шумата. „Добар ден, зајаче“, рече волшебниот господин Крт. „Нешто ти се брза?“ „Да, да, ми се брза“, одговори зајачето. „Те барав. Види, мојата машина за правење велигденски јајца се расипа. И сината птица ми рече дека ти можеш да ја поправиш.“ „Хе, така ти рече, та? Леле, не се разбирам јас многу од машини, но со сигурност знам кој може да ти помогне. Оди, побарај го другар ми Кире, клукај дрвчето. Тој, да, тој, зајаче мое мило, тој може сѐ да поправи.“ „Ти благодарам, господине Крт“, весело рече зајачето и побрза по патот. Клукајдравче, Клукајдравче, извика зајачето. Колку ми е мило што те гледам! Волшебниот господин Крт ми рече дека знаеш да ја поправиш мојата машина за правење велигденски јајца. Епа, здраво живо, зајаче, се насмевна Клукајдравчето. Сигурно дека можам. Клукањето ми е специјалност, па можам да ја поправам твојата машина за јајца. Така, другарчиња, Клукајдравчето клукаше, клукаше со своето клунче, сѐ додека машината за јајца не излегла како што треба и не ја поправи. А сега веќе јајцата имаа правилна форма и беа многу, многу вкусни. Јиху! Јиху! Го спаси Велигден! Извика радосно зајачето. Повторно здраво, господине Крт, рече зајачето. Сакам да ти се заблагодарам. Кире ја поправи мојата машина. Како што рече ти. Тоа се добри вести, зајаче, одговори весело волшебниот господин Крт. Знаев дека сѐ ќе биде како што треба. Шумските пријатели, другарчиња мои, се собраа да ги пробаат вкусните велигденски јајца. Има доволно за сите, извика радосно зајачето. Сината птица зацрцори милозвучни велигденски песни, а животните се смеа и танцуваа сѐ до зајди сонцето. Честит Велигден! Извика гордо зајачето. Се надевам, другарчиња, дека ви се допадна приказната, нели, за авантурата на велигденското зајаче, приказната, и дека сите заедно му помогнавме на зајачето да го пронајде вистинскиот пријател, да ја направи машината за велигденски јајца. А сега, другарчиња, ќе се потрудите, значи, да направите едно убаво велигденско јајце. Слушајте внимателно. Потребен материјал: хартија во боја, еднобојна и со точки, потоа памук ни е потребно, лепило, црн маркер и слама. Следете ги инструкциите. Значи, во првата постапка, другарчиња, најпрвин ќе ја направиме клавчето на зајчето од синиот хамер. А потоа, другарчиња, не би било велигденско зајаче ако ги нема најубавите, најголеми велигденски уши. Така, ќе ги направиме ушињата, а потоа од сламата ќе направиме зајачето да има и бркови. Да, да биде вистинско велигденско зајаче. Потоа, другарчиња, откако ќе ги направиме сите овие работи, ќе ги направиме и очињата со црниот маркер. Двете убави слатки црни очиња, носето со сламата, устичката и на крајот и двете ноџиња. Така е, браво, другарчиња, веќе го имаме вистинското велигденско зајаче. Ова е нашето велигденско зајаче. Ви благодарам, другарчиња, за вниманието. Ви благодарам што ме ислушавте. Се надевам дека ќе се видиме повторно. Чао!